ljubava nesreću što mi vlegla v kući, ženo pljačkana od moje to telesno nasledstvo. Kaži što te rabotiš, što kje misliš za mene, koji prodolžuva da diše so tvojata vozdiška, od kako te nema. Nevenčana nevesto što sakaše da imame ista lažica, kako što sakaše i mojata bolka da bide interesna. O, bogatstvo v mojot sluh, moja noćno tatkovino, pozdravuj me po proleta što će te sretne pod zemljata, iako te nema. Nevidljiva zabavo vo zatvorite za to život na robija, sod zvezdije na site dviženja pod vodata i nebesata, železnica što gi povrzuvaše godišnjite vremenja. Moja lična slobodo što me nauči da stradam, a da ne lelekam deka te nema. Carinarnice, što mi gi otkri skrijenite mesta od dušata, gorčljivo izobilstvo vo mojite tažni pijanstva, čaša vodo što gi zbližuvaše narodite, te srećavam po site gradovi, no nigde ne te gledam, oti te nema. Parolo izvikana na site državni praznici, na ljubava sprovodnice na vetrovite od mojata glava, osnovna merko za zemljata i za site tečnosti. Единствена самогласко за сите изговорени зборови, кај што те нема. Конец у отпаран од ветрот, фатен во кражба на карамфилот, неизлекувана рамнотежа во моето одродено тело. Ти си одиш, а јас останувам без никој никаде, оти ти си мртва, а смртта во мене ти продолжува, откако те нема. Над мене сив облак и сива орлица се договараат за нешто, а јас мислам дека кај тебе ме подскажуваат дениција. Оти до што видов кула и пладневна топола, беа како твојта става дениција. До што сретна фомарнина и житово движење, беа како твојта коса дениција. До што открив сончоглед и светла пушкарница, беа како твоите очи дениција. До што сретнав залез, до што пресеков лубеница, беа како твојата уста дениција. А сите мери жите нуем, сите круши кантарки, беа како твоите дојки дениција. До што ме размина мило и отпетлано крило, беа како твоите клепки дениција. До што скинав сламка и маслинова гранка, беа како твоите прсти дениција. До што отворив прозорец и непрочитана книга, беа како твоите предници, дениција. А сите напуштени мамузи и узенги, беа како твоите обетки, дениција. До што чув за разлутени ридови и мориња, беа како твоите колкови, дениција. До што видов глуварници и плужни ралици, беа како твоите стапала, дениција. А видов што видов и ништо не видов, оти весь ден се искачувам по душата од мртвите, весь ден слегувам по дуждот и маглите и секаде задоцнувам за да те стигнам тебе. Потоа земнам кај што мислам дека ќе поминеш и сите градски порти ги оставам отворени во секое време за да можеш да се вратиш. Ти ме придзираш и од небото и од земјата, а мене никако не ми успева да ти кажам дека и мојата смрт започна по твојата и дека блажено е да се живее, а поблажено е да се умира, мислејќи само на тебе, дениција.